Што е разлика меѓу бугарите што направиле пред Првата светска војна, за време Првата светска војна, за време Втората светска војна? Исто, само чекаат шанса како да го зголемат своето... Сега гледат да го зголемат своето влијание во Македонија. Пред, после Првата светска војна, за време Првата светска војна, влегле во овој дел. Втората светска војна, исто така, влегле во пактот со Хитлер за да влезат во Јужна Србија и во Македонија. Едва и чекали Југославија да излезе од тројниот пакт за да може да влезат во Македонија. Секогаш они чекаат ваква шанса за да можат да и се настрват на Македонија. И нас тоа треба да ни биде јасно. И ние, ако сакаме да покажеме дека сме нација со сосема друг идентитет, ние овде треба кон Бугарија да покажеме максимална цврстина. А она што, кажете ми, каде... Која земја имаше услов да прави автопат до другата земја? Да ги прашам, нив бугарите направија мостови преку Дунав за Романија за да влезат во Европска унија. Па направија по тоа со пари од Брисел. Па единствен мост тамо кај Русе има на Дунав со Романија. По неподготвена држава за влез во Европска унија од Бугарија немаше тоа далечната 2004 или 2005 година. Која? Ебро, со Романија тука беа... Мртва трка беше во неспремност. Да. Чиста политика беше влезот на Бугарија и на... И все, ве молам. Имате ли некакви забелешки за начинот на кој ги водат преговорите Ковачевски и Османи, бидејќи ВМРО да поване постојано ги обвинува дека е само што не направиле предавство? Каде е мојата забелешка? Мојата забелешка дека ова е многу битно прашање и мора да седнеме сите заедно. Дури и ние помалите партии. Има и што да слушнат од нас. Ова е прашање по кое што треба да имаме национален кустас. Нема уште ништо што би можело да се представи. И во кај бугарите нема уште ништо, ама се донесува декларација во парламентот. Ма, тие кај ни фелесно кажуваат што бараат и толку тоа. Тие бараат. И ние ќе кажеме што не прифаќаме и толку. Па не имаше во собранието резолуција, се изгласа. Ама сега гледате што се случува. Сега одлучуваат да не стават во втора лига, како беше она АБА 2. На Макрон идејата и на АБА 1, ние ќе влеземе сега во АБА 2 за Европска геополитичка заедница. Да, геополитичка заедница. Тоа значи, во оваа ситуација со Русија, ние да сме им тука под контрола, немој случајно да сработуваме со Русија, немој со Кина да сработуваме, да ги купуваме нивните производи, да ги спроведуваме нивните политики, ама тука да сме... Знаете како, сите се на свадба внатре во ресторанот, ама овие тамо надвор, негде ќе пијат пиво. Молам. Значи, јасно е што се сака да не стават... Мислите, нема никој да не примат во ЕУ и да го решиме проблемот со Бугарија? Па, за долго време сум скептик. Ќе кажеме дека толку сме ние македонците проблем за ЕУ 1.800.000 и колку македонци, па 6.500.000 сега примиват од Украина. Тие не се проблем, ние сме проблем. И колку од нив ќе добијат работни дозволи, колку од нив ќе останат да живеат во Германија и во другите европски земји. И толку е голем македонскиот проблем за да не може да влеземе. Кој Македонија ќе почне да прави проблеми, тогаш ќе има друг однос кон Македонија. А додека по мене Македонија се однесува вака сервилно, тогаш... Добро, Османи вика, ние не сме неутрална држава, ние сме се определиле за Запад. А тоа е така, да. Тоа е така. Ние сме, значи, и политички воено определени. Политички, нели сме со Европската унија, со Соединените американски држави, воено сме се определени за НАТО и тука нема дискусија. Ние не откажуваме од тоа. Не се откажуваме од тој пат. Тоа, вие бевте во Русија пред неколку години, заедно со Стилкович. Тоа беше 2017. Да, гледа во архивите, стимале таму средба со руководството на партијата на Путин. Мислите дека можно истокот да ни биде некаква алтернатива? Еве, се обидува Вучич да игра така на две столици, но како оди времето, ќе мора и тој да се определи. Ај, кажете ми еден араб кој инвестирал овде во, еден од Саудиска Арабија, еден од Катар, еден од Арабски Емирати, било која да речеме од блискиот исток држава. Па овој народ треба нешто да живе, овој народ треба нешто да јаде. Или дојдете, инвестирајте, овој народ треба да се запости овде, ние в цел живот ли ке работиме за 250 евра. Не, ве сак, сега, како беше она песна, како беше она песмата, или ме узми, или ме уби. Значи, не може вака. Или ке не држите во предворје, да чекаме за работни дозволи во Европската унија и така натаму, тогаш дајте да договараме билатерални договори. По мене не може ова вака да оди во недоглед. И ово очигледно дека се игра политика на грбот на Република Македонија. Јас не сум и наечија, не сум да пркосам, меѓутоа се претстави. Мислите Вучич дека паметно игра? Замислете вие со кој ентузијазам ние во 2005 година ги предадовме документите за статус кандидат и кога добивме статус кандидат, со кој ентузијазам и тогашната и потоа владата, ние сите услови ни беа исполнети уште 2007, 2008, 2009. 2009 го добивме првиот извештај, да, позитивен.
тоаш Грција и сега не само не се измислуваат причини. И нормално, како викаат, во котел сме, сега и само според нивните критериуми ќе ни измислуваат. Добро, велат се дека ова со војнава во Русија може на некаков начин или да го потурне или целосно да го бетонира. Ама гледате, со војната тие не викаат да и Македонија и овие да влезат во Европска унија. Тие викаат, ајде да ги ставиме на друг колосек, они тука да бидат уз нас, да ја слушаат нашата политика, да ја следат, да не ја соработуваат. Како е сега конференцијска лига, ова Рома вчера што победи? Не лига шампиони? Не... Ја кажав, аба два. Аба два. А, добро. А, кога сме кај војната, какви се вашите очекувања? Веќе три месеци трае, се одразува на сите можни полиња. Очекувате за брзо да се стави крај? Како би завршила таа војна? Се повеќе се зборува за еден огромен фронт од неколку илјади километри од Балтичко море до Средоземно море. Мислите да се прошири војната? И тоа со, со барањето на Финска да влезе во НАТО. Тоа е можна ситуација. Финска носи на тенкови на граница со Русија. Русија носи Искандери во близината на... Инаку, за сега Русија на 1000 километри е првиот посериозен гарнизон, да речеме нивните ракети. Значи, вие не мислите дека ќе се смири забрзо туку, дека може да ескалира повеќе? Ова може само да ескалира. Дури мислам дека Финска е многу поголема опасност за Русија и влезот на НАТО во Финска, отколку во Украина. Зошто? Затоа што практично границата на Финска е на 180 км од Санкт Петербург. Добро, ама Москва се прилично резервирани, велат да видиме прво дали ќе донесат оружје, ако не, некако е спуштија топката. И за интервенцијата во Украина велат дека си прават вежби, дека имаат маневри и дека дека немаат намера никого да напаѓаат, дека си вежбаат. А така веле претходно, да. Да, и потоа една сабајле во 4 саат Путин ни соопшти дека влегува во Украина. Значи, ако Финска влезе во НАТО, тоа значи на 180 км е до Санкт Петербург. Тоа значи во опасност е Мурманск, тоа е најголемата севернопоморска база на Русија. Тоа значи Калинград, кај што има сериозни ракетни инсталации руски, значи целиот Калинград е во НАТО обкружување, таму еден полуостров каде што сите балистички ракети, значи скоро 50% од потенцијалот руски се наоѓа на тој остров, не знам, тој полуостров, не знам како се викаше, што значи таму е геостратешки многу сериозна работа. Значи сега до Ердоган е, ако тој дозволи да влезат? Јас на вистина се плашам. Веќе ова вие што се залагате за ние, не, моето мислење не е тоа дали да ние да ја правиме услуга на Русија. Јас гледам како ние да се направиме услуга. А Ердоган вели, цело време вие ги подржувате курдите, цело време ги подржувате ѓуленистите, јас барам да ми ги спорачате, вие не ми ги спорачувате, сега барате глас од мене да влезете во НАТО. И гледате, Ердоган сака да се ги реши тие работи. Сега начекал ситуација. И уште им вели, не ми праќате емисари. Така ли не е тоа? Турција е многу голема и моќна држава и стара членка на НАТО. Се, многу важна е да... Не знам дали можеме да се ставаме во истран ксонив. Тоа ми е само дилемата. Е, тогаш, ако... значи, деминутивот тогаш станува својствен за нас, македонците. Нема зашто македонци, македончиња треба да се викаме. Значи, тамо секцечи глас вреди еден глас. Како што е така, на избори. Формално е така, да. И на царот и на говедарот еден глас вреди. И во НАТО сега, нормално, влијанието е најголемо прво на Америка, па второ по сила, нели е Франција, ова Англија, па Турција како голема сила, Франција, се знае кои се, но и ние си имаме своји проблеми. И ние имаме своји интереси. Така, ве разбира, вие. Кои ни се загрозени, дека треба интереси, да кренеме глас. Да. Интереси кои ни се сериозно загрозени. Значи, не е само нашиот... Дока може би безбедност. Нашиот европски, не е загрозен европскиот пат. Нас не е загрозен идентитетот, загрозен ни е јазикот. Значи, имаме ние многу по-сериозна причина зошто би требало така да реагираме. Зашто? Да, некои правиа споредби со тоа што Русија го прави на Украина, дека Бугарија ни го прави истото нас, дека негира тоа јазик. И... Па и Бугарија вели дека за нас дека сме коминтернска творба и Русија за, за Украина вели дека творба на Ленин. Ленин беше исто дел од коминтерната. Така да, потпуно исти тези. Готови, сега тие тези таму ги осудуваме, овие тези никој за нив не збори за тоа што збори Бугарија. Сите очекуваат тешка зима дека ќе биде ова, велат најтешка после Втората светска војна, веќе цените на енергенците и на храната се многу пораснати. ВМРО ДПМН обвинуваат владата за тоа, но некаде прочитав дека вие не се согласувате баш со тоа, дека тоа е глобален феномен инфлацијата. Каков е вашиот став, ќе преживееме ли ова зима и како да преживееме? Знаете што, работата е повеќе од сериозна, а војната ни е на 1000 км воздушна линија од Македонија.
Многу е слично со Втората светска војна. Имаме војска на граници со Русија. Значи, еден инцидент може... Вие знаете ли кои изјави се дека светот наредни 100 години нема да влезе во нова војна, за да 6 месеца после тоа се случува Сараевскиот атентат и избива Првата светска војна. И тоа ова го зборуваат германски политичари, германски геостратези пред Првата светска војна. Значи, ние во секој момент може да имаме една искра во Полска или сега во Балтичките држави, кој што може да доведе до... Или, не знам, соборување на некој руски авион или НАТО авион и така натаму. Значи, прво е многу битно дали нема војната да се прошири. Тоа е клучното прашање. Второ прашање, овие санкции не може да немате реперкусии врз нас. Да не се лажеме. Тоа што ние штедиме енергија вчера, односно пред два дена, каже Вучич, дека ќе мора да гаса струја. Истото го кажа и Грција. Тоа значи дека не чека тешка зима во смисла дека ќе имаме малку енергија, а цените дека ќе скапнуваат. Штом скапнува цената на енергијата, знаете дека ќе поскапува цената на храната, на основните производи за лична потрошувачка, за се живо ќе поскапува. Тоа значи дека ќе паѓа профитабилноста на стопанството, ќе се губат работни места. Кризата ние таа е на почеток. Најтешките моменти ќе ги почувствуваме негде нова година, после нова година. Е, сега во вакви услови ВМРО-ДПМНЕ не бара предвремени избори, велат дека тоа е спасот за Македонија. Од друга страна, власта вели дека баш во време на криза треба сета енергија да се насочи кон справување со ситуацијата. Каков е вашиот став? Дали поддржувате предвремени избори? Така е. Па сега, значи, власта точно дека треба целата енергија да се насочи кон решавање на кризата, да видиме што ќе правиме со енергетската криза, да видиме дали ќе обезбедиме доволно продукти, да видиме што е со поскапување на цените, да видиме што е што со животниот. Ковачевски уверува дека се стандард, под контрола, дека да работи. Тоа мора, за таа работа мора да се здружиме и власт и опозиција. Аха, вие сте за таков некој нов. Значи, имали по-сериозно време за овие 20-30 години, колку сме самостојна држава, имали по-сериозно време од ова што е... Имаше така широка коалиција, кога сме, прва. Да. Кога практично ние сме во предворијето на Трета светска војна, имали по-сериозно време, во кое што ние во исто време, ако бараме предвремени избори, ние мора да направиме сериозен програм. И на сите овие предизвици, што ги кажав, и на енергетската криза, и на економските предизвици, и на поскапувањето на храната, и на животниот стандард, и на безбедносниот предизвик, ние мора да дадеме сериозни одговори. Ако не имаме сериозни одговори, ако не седат и да кажеме ова е нашиот програм, тоа е причината зашто треба да дојде нова влада која подобро ќе ги реши овие проблеми, ние ништо не сме не да го гледате тоа. Ако ние оние дечиња што ни се сега во влада ги тргнеме и донесеме нови дечиња, нели тоа само треба да бидат нови лица, ние не сме направили ништо. Таму треба да се влезе со сериозен програм, затоа што не очекуваат сериозни денови. Какви ви се односите со Мицковски? Уште кога не ве поддржа за градоначалник се говореше дека ви се нарушени некако односите, а и да бидам искрен, мислам дека на таа средба што беше со лидерите од коалицијата пред неколку дена кога стартуваше тој активен бојкот на собранието, како да не ве видов на таа маса, не знам да може би грешам. Па немаше лидери, тоа беа пратениците и таа одлука не е донесена на не е меѓуколицијонен договор за тоа за активен бојкот. Па тие го велат како ВМРО и коалицијата. Може би имале средби кои што јас не ги знам. Иначе, јас не сум консултиран за таа работа. Ние не ме донесено одлука за таа работа. Како партија, немате донесено одлука? Не, апсолутно не. Што се однесува до носите, дали ме подржал Мицковски или не, јас не сум суетен човек. Јас апсолутно не сум суетен. И затоа кај мене нема лјутење и нема пизма. И дури испадна оваа работа и подобра од колку што очекувавме. Јас знаев дека ќе влезам во вториот круг, но се плашев од евентуални конфронтации со колегата од ВМРО-ДПМНЕ, што не се беше, да, колку беше 100-200 гласа на крајот, така беше. 250. Дури вечерта ако не се лажам, прогласија тие дека влегуваат во вториот круг. Да, тоа беше разлика од 259, а потоа на крај победив со 1860 гласови. Но морам да кажам дека отогаш па наваму не функционираме
во најдобар однос. Оние што се мои обврски како коалиционен договор во Карпуш се исполнети во целост, за разлика коалиционните договори што ги имаме на ниво на цела Македонија, вклучувајќи и градот Скопје, за сега Гром има чиста нула. Ништо, така, ниједно директорско место? Не спориме само за директорски места и за други ангажмани на лица од партија и така натаму, што, како да ви кажам, а сепак, ниту јас, нити мојата партија не е партија на потрчковци. Дали сега со ова го доведувате во прашање останокот во таа коалиција или... Не, не го доведувам во прашање, не го доведувам во прашање обстанокот во коалицијата, но ја кажувам фактичката состојба што денеска ја имаме во коалицијата и таа не е тајна. Та апсолутно не е тајна. А ќе поддржите ова протестите на 18 јуни, тоа ќе учествувате активно во тоа или и тоа си е само на ВМРО? Се уште немаме одлука во партијата, ниту пак сме консултирани за истите и ниту пак сме повикани. А што мислите за целиот овој концепт на битка на опозицијата? Еве и со тоа активна блокада, ја не знам ни што е стратегијата са со тоа активна блокада. Дали мислите дека е на прав пат опозицијата, еве да речем? Знаете што значи активна блокада? Активна блокада тоа значи да блокираш во парламент, ама за тоа да взимаш дневници и плата. Ама тоа 30 години кај нас се блокира, не е нешто ново. Блокада беше она пред владата со шаторите надвор од парламент, тоа е. Како се викаше тоа? Викаме, и таа да наречеме пасивна блокада. Да се напушти сомнението. Но, јас мислам сепак, заради сериозноста на времето во кое што живееме во моментов, треба да се здружиме и да ги здружиме силите. Што ќе правиме со народецот? Ќе дојдеме во многу потешка ситуација. Гледате дека Ковачевски вели не разговарам под уцени за предвремени избори, Мицковски вели мислам дека не е во право Ковачевски. Ковачевски ја води оваа држава и тој мора да има повеќе разбирање и за маркетингот на опозицијата и најмногу опозицијата има минорна одговорност во оваа ситуација. Главната одговорност лежи ке владата и мислам дека е добро да се разговара и добро е да имаме за одредени прашања за кои што треба заеднички да се договориме. Да речеме, едни бараат покачување на плати. А гледате, денеска имаме една интересна работа. Во овие 900 милиона што ќе се задолжиме, да има средства и за пораст на платите. Да земеме кредит за да покачиме плати. Ама не за сите. Еве, за синдикатот да е овој штрајк. Имаме ли економска логика во таа работа што ја правиме? Да земеме кредит и во кредитот да се предвидат и покачување на плати. И еве прашања за кои што ние треба да имаме консензус. Ќе одиме ли во... Лицот, како беше, ако не земеме кредит, треба да се задолжуваме. Да. Ќе одиме ли во недоглед со вработување во администрацијата? Ни требат ли реформи во администрацијата? Ни треба ли реформи во здравството? Ни треба ли во безбедностните структури? Мислите, може да се постигне консензус некако меѓу вас и опозицијата, дека дојдено веќе крајно време да се направат тирани? Дали вие чувствувате дека во Македонија, иако ја знаеме сериозната енергетска криза која што не чека секој ден, вие чувствувате дека некој цупка на нозе и секој ден чека кога ќе отпочне со градба некој енергетски објект? Имате такво чувство? Дека ние сме вознемирени? Дека струјата ќе биде поскапа од суво злато? Ние имаме ли такво чувство дека ако значи главниот енергетски капацитет гледаме дека снемува јаглен, тоа значи треба да купуваме јаглен, тој таму ќе поскапува. Па плус тоа на овој јаглен што кој нас не изненадува снегот во јануари. Убризгаваме мазут затоа што има ниска калорична моќ и рек битол да 70% ги снабдува од потребите, 30% увезуваме. Колку ќе се зголемува надвор цената, толку значи дека кај нас ќе исто така ќе имаме увезена зголемена цена на електричната енергија. Знаете ли дека 90 нуклеарни централи во светот се снабдуваат со руски ураниум? Ако таа испорака се прекине? Добро, каде гледат одговорността за ова? Не, еве, ако добро ве разбирам, ги обвинувате лидерите дека несериозно ја свеќаат ситуацијата. Мораме со ова работа да седнеме под хитно, треба да се градат енергетски објекти. Значи, дали вие мислите дека на место за избори треба да се седне да се разговара за проблемите и заеднички да се бара решение? Да. Во тоа да биде заедничка влада, некаква широка коалиција? Па, зашто да не е заедничка влада? Зашто да не биде и заедничка влада?
Ако ние само сакаме да, не знам, да си отидат едни, да дојдат други, нели, викаме нови лица, да ставиме нови лица колку форма ради, а пред тоа да немаме сериозен програм, што ќе добиеме со таа работа? Ние мора да понудиме нови народ решение на проблемите, а има па сериозни проблеми. Гледате дека храната енормно ќе поскапува. Украина храни 400, она има 44 милиона, а храни 400 милиона жители на планетата. Вика цела Африка дека може 400 милиони. Може да замислите колку ќе поскапе цената на лебот. Блокадите према Русија и тоа ќе се рефлектира. И тоа ќе се рефлектира. Што и не само таа храна, значи селата друга храна, што поскапува енергијата, како орежериите ќе се топлат? Како ќе се ора? Цената на нафтата е поскапена, ѓубривата поскапуваат, главен производител на ѓубрива е Русија. Значи имаме сериозни проблеми, храна треба се обезбеди за луѓето. Значи сериозна стратегија мора да се направи во земјоделието и што ако стане посериозна војна? Каде од увоз ќе донесе што? Тоа легитимни се прашања. Тогаш сите држави како што сега се случи со немањето на храна, значи сите држави ќе донесат забрана за извоз на прехранбени производи. Значи ние мора да го потикнеме домашното производство. Значи стратегиски мора да се размислува и тука треба да се вложат средства. Гледате ли некаква... А во исто време мора да се купува железо. Нема играчка. Гледате ли некаква разлика кај Ковачевски и неговата влада во однос на претходната влада на Заев? Па мислам дека посмирено, без осцилации ја води владата. Мислам, посмирено ја води. Какви односи ви имате со него? Ве видовме заедно на Партизан салата кога се промовираше реконструкцијата. Па да, јас секој сум имал коректни односи со господинот Ковачевски, тоа јавно соопшти дека треба да се сретнам. За сега два пати се сретнавме, службени разговори за потребите на општината, за ова спортска сала, за Пантелемон, етно селото, за децата во градинките, за проекти што сакаме старски домови да правиме, пензионерски домови во Карпош. Тоа се разговорите што ги водиме. И така натаму тој е жител на Карпош, инаку тој е жител на Карпош. Да, знаеме Тафталичи. Да. Има ли разбирање, бидејќи Арсовска се жалеше дека зел упатија неколку пати барање до владата да помогне за енергетска криза, но нема одговор некако. Бара само да штедите, а штедите само вие. Од сите општини вие најдовте некој модел. Не штедам. Јас бев кај еден пријател во Глумово и дојдов некаде во 10 часот, си заминав во еден пополноќ и гледам нема светло. И му се јавам, го прашувам, нема светло, нигде немате светло. А вика, блерим од нова година исключува 12 саат. Значи колегата Беджети... Аха, значи не е ваше ова. Јас, така, значи, тоа е пионерот. Да, не е пионерот. Ама знаете, мора да најдеме, ние сме избрани од граѓаните да најдеме решенија. Добро, са го спробенивте моделот, не ја гасите во еден, значи, секоја втора светилка. Да, секоја втора светилка и тоа го имаме видено од запад, таму после 11 часот секоја втора светилка се гласи. Дури имаат автоматики во кои што црна темница е, меѓутоа било кој да се појави, дали пешак или возило на улицата, автоматски се палат сите светилки. Тоа е веќе совршенство во штедењето. И ние мора да ја преживееме оваа година за да наредната година вложиме и во лед светилки, значи во намалување на потрошувачите, но во исто време и планираме под итно, значи ова нити ни било ветување, значи една вонредна состојба е да поставиме фотоволтајзи на крововите на училиштата, за да барем осветлувањето го тргнеме од сметката на општината. А сега плаќате по пазарни цени струја? Да. Значи, вие, пазарни, од нова година, плаќате? Некои општини настрада уште од октомври, ние од 1. јануари. Минатата година во јануар месец сме потрошиле 1.280.000, оваа година 2.400.000. Во февруари 1.290.000, минатата година оваа 3.500.000. 1.300.000 денари минатата година во март, оваа година 7.500.000. Ако ве разбирам, двојно тројно поскапи. Епа како планирани ни беа 13 милиона за цела година, бидејќи 2021 година е потрошено толку пари, ние во првите 3 месеца потрошиме 15.500.000. Добро, ако нема... И што е најстрашно, немаме од каде да ги обезбедиме. Едно е ако ги имате парите, ки ги дава. Тоа сакам да ве прашам, сега сите општини генерално се финансираат од издавање маркици за градење. Што кога ќе запре тоа, значи, знаете не што може да се гради вечно. Најлесно е да кажеме ај владата да ни даде пари. Добро, ама на владата кој да ја даде, биде да земе кредит. Сега ако гледаме дека енормно поскапуваат цените, многу пари се трошат, логично е да штедиме.
Ке ми рече некој, ама знаеш што, зашто не поставите фото овај лет светилки тие се поштедливи? Да, мојот одговор е добро, зашто вие не возите електромобил, него возите на бензин кој чини 100 денари, затоа што нема пари. Па и ние во моментов немаме пари за да ги 6300 светилки да ги превентираме да бидат се лет светилки. Се трудам сега да најдеме за барем рефлекторите да ги замениме и дел од 150 ватните светилки да ги спуштиме на 70 ватни лет светилки за да тука барем малку заштедиме. Да, колку можеш се заштеди на таков начин, но сепак е криза. Пред нова година зборувавте дека има еден случај со социјалистичка партија за домчето во Тавталиџе. Да. Тогаш велевте дека се заканува тужба, што ќе се гради таму зграда? Тоа е стар случај. Еве, граѓаните да знаат, значи на времето уште во социјализмот требало да се гради тој дом. Меѓутоа пред нова година било собранието, ако парите останале на сметка, тогаш ќе ги земе централниот буџет и што одлучиле да ги префрлат парите социјалистички сојуз, сојузот на комунисти, младина, таму синдикатот сите биле едно исто и тие одлучиле да ги префрлат на социјалистички сојуз. Социјалистички сојуз со парите извадил градежна дозвола, градежната дозвола е на име на социјалистички сојуз. И со трансформацијата на Социјалистички сојуз во Социјалистичка партија, автоматски таа е наследник на имотот. Граѓаните кои што живеат таму, најголем дел од нив беа поранешни функционери од комунизмот, тие инсистираа дека тоа е наш објект, на граѓани. Дека граделе со да, само придонес. Јас со нив постигнав договор дека општината, значи ова е зборам кога бев градоначалник од 2000 до 2003, дека да одберат адвокат кој тие ќе одлучат да биде да не застапува и дека ние ќе го плакеме до пресуда на апелационен суд, ние изгубивме и на основен и на апелација и на врховен суд и, сега, и дадете... објектот го превзема Социјалистичка партија. Чим дадете дозвола, ќе градат таму? Тоа е кај Коменски. Да, кај Коменски. Проблемот е што предходниот состав во Обштина Карпош направил пресметка за комунали и ги зел парите за комунали и откако не му издале градежна дозвола, не му ги вратиле парите, туку парите се останати на сметка, односно Обштината ги потрошила парите. И во моментов тие побаруваат, барат 200 милиона денари, 3,5 милиона евра и молат Господ да не го донесем урбанистичкиот план, за да ни земат 200 милиона денари, 3,5 милиона евра и во исто време да им остане локацијата повторно нивна. Поголем чар, здравје. Добро. Сигурно и ние мора да најдеме да. Решение. Вчера разговаравме за тој план, да и нудиме некое решение. Разговаравме и со граѓаните кои што живеат во непоследна близина на тој објект. Се сложивме дека сме претерале во предходниот мандат со приземје плюс 6 плюс подкровја, апсолутно таа висина не може и се договоривме тоа да биде висината на соседната руска зграда која приземје и 3 ката и толку да добие и ова домче висина, значи тоа да го понудиме како решение за да излеземе од ситуацијата, тешката ситуација во која што се наоѓаме. Добро. Прикрај сме со разговорот, едно од најакутните прашања сега е со градинките. Мораше ли да бидејќи се работи за деца. Сега сите имаат разбирање ако речевте од денеска натаму нема да запишуваме деца кои не се од општина Карпош, но што е со тие што се запишани? Нели ќе биде стресно са за тие деца да се оставаат така, са и тие треба да се згрижат некаде. А какво да биде разбирањето за тие деца од општина Карпош што седат дома? Мојот некој ги запишал тие деца, се кој ги запишал? Се тоа ако се враќаме наназад, треба и да одговара. Не се враќаме наназад, јас морам да запишале тие деца. Јас морам да најдам решение за дечињата кои што седат дома. Моето утро започнува со запишување деца во градинка. Каде што ми вели на две улици живеам од градинката, а не можам детето да го запишам, мајка ми од Кисела вода доаѓа да го чува. Каде што ми вели мојата гаражна врата со вратата од градинката, значи се гледат карши преку улица, јас детето не можам да го запишам, доаѓаат тука од други општини. Има ли логика ова што го правите? Најчесто се од Ѓорче Петров, да. Замислете, во Влае градинката 75 деца од Ѓорче имаме. Ма тие велат дека тие градинки порано било една општина, Ѓорче и Карпош, дека било една општина и дека тоа се градени со пари од жителите и на Ѓорче и на... Тоа е еден од нивните аргументи на родителите. Значи вака да им порачам на тие од што живеат во комплексот Александрија, кога се проектираше комплексот Александрија, јас тогаш предупредував нивното раководство дека треба да се предвидат и градинки и училишта, затоа што да не смета дека нивните социјални потреби ќе ги задоволуваат во Карпош, тогаш мене ми беше кажано да не се секирам во Мирчаацев и градинката ке Мирчаацев дека тие имаат решение за нив и сега
логично е да се ги задоволуваат таму нивните потреби. Јас сум биран од граѓаните на Карпош. Квадрастан во моментот во Влае е 1400 евра. Квадрастан во Александрија е 1150 евра. Тие 250 евра по метар квадратен, што мислите зошто се разликата? Па затоа што таму нема градинка, затоа што таму нема училиште, затоа што таму нема детски лулашки, зашто нема спортски терени. Никаков... Значи инфраструктурата што имаме во Карпош, таа придонесува зашто и таму се во зградите се става цимент, железо, цигли, прозори и така натаму и овде, но квадрат стани овде поскап, токму заради сите останати образовни, социјални, спортско-рекреативни потреби што имаат подобра можност граѓаните да ги задоволуваат. Рековте и Тито да стане од груп, нема да смените одлуката, тоа станувате на тоа. Мислам дека како да стане сигурно. Како можам јас да бидам некоректен кон моите сограѓани кои што ме бирале и кои што очекуваат 306 деца од Карпош чекаат за да бидат сместени во градинката, а нивните места ги завзеле дечиња од Ѓорче Петров, од Матка, од Сарај, од Центар, од Глумово, од Бутел. Пак се, ви велам, некој ги запишал тие деца и сега тие деца и тие треба негде да бидат згрижени. Знаеме дека нема, има проблем со градинките секаде. Многу ви е добро прашањето. И гледате сега што се случува. Цело време е притисокот кај мене. Не го слушаме градоначалникот на Ѓорче Петров да искочи и да каже, чекај бре луѓе, зошто градинката во Орман не се отвара? Дали вие знаете дека има нова гланц градинка во Орман и не се отвара? А гледате дека врие ситуацијата. Никој не оди во Министерство да праша зошто бе луѓе не им давате согласност на тие што починале, што заминале од системот на дечја заштита или пак што отишле во пензија, зошто нема одобрение за нивно вработување. Ние во моментов имаме 11 занимални празни, ама нема персонал во нив. Треба таму да можеме од 150 до 180 деца да сместиме. Ова не го слуша министерот, ова не го слуша министерот за финансии, кој исто така жител на општина Карпош. И кој треба да го реши проблемот? Градоначалникот на Карпош. Проблемот ни е системски. Преку 2300 деца во Скопје чекаат дома, да, а не може се запишат во главниот град на Македонија. Не е ли ова срамота? А кого све не примивме во администрација, а немаме да ги примиме тие што треба да ни ги... да ги згрижиме децата во системот на детска заштита. Ние имаме одличен систем на градинки на училишта. Нам ни треба албанците од Нерези. Мораме да направиме градинка, бидејќи тие деца не се во системот на детска заштита, значи на албански јазик, ромчињата од Луковичани, Влае 2 нема своја градинка, одат во Влае 1 и отприлика тоа е кругот кој што ние треба да го затвориме. И сега овие 306 деца што не се запишани со заминувањето на нивните другарчиња од другите општини, ние ќе го намалиме проблемот, притисокот, и доколку ние добиеме одобрување за овие 11 занимални празни, ние во Карпош немаме никаков проблем со... Добро, ви ќе пишете, зашто дел од родителите, баш вчера имавме, ние некои снимавме, вела дека нема намера да ги отпишуваат, се жалат ке народен пробранител. Вие ќе ги отпишете, како тоа? Ние нема да им дозволиме на 10-ти да влезат во градинките на општина Карпош. Значи, одлуката е конечна и Советот застана зад ова одлука. Ние не можеме да ги тероризираме граѓаните на Општина Карпош, нити пак сакам да ги доведам во конфронтација граѓаните, односно родителите на ова Општина Карпош, чии што деца седат дома со родителите, чии што деца се од други општини и ги носат во... Во Скопје хаос е со адресите, па сега ќе почнат да менуваат адреси. Не. Знаете, што сакам друго? Не би сакал да дојдеме во ситуација да еден родител со друг се фатат за гуша заради креветчето на кој што треба да легне нивното дете. Значи, оваа битка, јас како градоначалник, си ја водам во името на граѓаните на Општина Карпош, кој што имаат сериозен проблем. Господине Јакимовски, заврши времето за емисијата. Уште да ве прашам за ова Луна паркот, импровизиран Луна парк што се направи кај Борис Трајковски, се расчисти или прати некоја инспекција да се види што е тоа, дали е безбедно прво, кој уклучил струја? Јас искрен да бидам, поима немам кој уклучил струја. Колку што знам, секоја година ни таму прават, тој Луна парк го поставуваат таму. Колку е безбеден или не, тоа треба да си... Ние немаме стручни лица. Значи, техничка инспекција има која што тоа треба да го провери. Во Министерство за економија постои техничка инспекција за такви работи. Аха, таму е надлежност, значи. Таму е тоа приватно земиште? Таму е тоа приватно земиште. Па неке го однесе, ако е приватно земиште. Шо ќе го однесе земиштето, ако недела дена биде...
тој циркус или не знам тие вртелешки таму и така натаму. Да, ако е безбедно, само тоа е најважно да биде безбедно. За тоа се има други органи кои што тоа треба да го проверат и да даат одобрење или не. Господин Акимовски, благодарам многу за ова интервју. Ми беше драго, господин Гоце. Почитувани гледачи, се надевам дека го задржавме вниманието и ова вечер. Останете на Канал 5, се гледаме со мене следниот четврток. Довидување.